10.000 Македонци за првомајските празници заминале на продолжен викенд во Грција. Толку граѓани ја поминале границата за излез од државата само на преминот Богородица. Граничната полиција вели дека гужвата почнала уште во петокот. Па, според нашата евиденција која имаме тука, од четвртокот попладневните часови, петокот попладневните часови и ударниот термин кој беше во сабота во предпладневните часови, вкупно на излез од 27 до 34 до 12 часот се евидентирани околу 15.500 патници. Од тие македонски државјани се 9.000. Високите температури се привлечни за одмор на море и за странските државјани. Освен домашни туристи, голем број патници имало и од Србија и Полска. Пограничните служби велат дека шпицот се очекува попладнево, кога ќе се враќаат сите оние патници кои што биле на продолжен викенд во Грција. Затоа ќе работат со зголемен капацитет и ќе бидат пуштени сите ленти за влез во државата. Овој е втор поголем бран на македонските граници пролетва по оној од почетокот на април, за време на велигденските празници.